иако е носител на советничката листа. За жал, немаме на овие избори кандидат за градоначалник, али добро е, нашата цел е пред се како левица да влеземе во советите. Тоа има неколку бенефиции. Од една страна, огранокот ќе стане независен, ќе можат они да бидат и послободни, и поуклучени, поактивни, ќе црпиме информации од општината, каде што тоа е исклучително тешко од надвор, затоа што општините се тотално нетранспарентни. Газибава е, знам дека е голема општина, можеби ќе треба да размислувате во иднина и на местни комитети да се поделат. Во Левица ме фасцинираше една работа која што можеби постарите луѓе тука присутни ја искусиле во времето на Југославија. Јас никогаш не сум ја искусил. Тоа е солидарност. И на вакво време да дојдат толку луѓе е стварно солидарна работа и мене ми е навистина чест ова што се случи денеска. И се надевам дека во оваков број, дупло поголем, ќе излеземе на избори и ќе издвојуваме голема победа, ќе освоиме многу советници. Општините за народот. Левица во советите. Заокружи број 15.